Функционерските фирми на кои им беа одобрени спорните грантови од фондот за иновации никогаш не ги добиле парите. Од тука и нема што да вратат. Сега државата работи на системско решение со кое во иднина ќе се избегнат скандали, како оној што изби пред два месеца. Средствата за овие четири компании кои што декларира носител на јавна функција во својата собственичка структура, воопшто ниту договорите се подпишани, ниту средствата се доделени. Значи, она што ние го направивме, јавно и транспарентно ги објавивме сите оние кои што беа успешни и беа одобрени од страна на Комитетот за одобрување на инвестиции, меѓутоа тие ги објавивме јавно пред да подпишеме договор. Од Фондот за иновации вела дека тие ќе бидат првата институција со вакви протоколи, но и дека досега се јавувале спорни ситуации при јавните набавки и тендерите. Четирите компании во моментот не се толку важни, договори немаме секако подпишено со нив, додека за останатите процесот е веќе завршен. Нас не е битно преку учење низ ова искуство да дојдеме до системско решение што ќе се примени можеби во иднина не само во фондот, туку како што кажав генерално во сите јавни институции. Скандалот во фондот за иновации изби откако беше објавено дека дел од грантовите кои тежат и по неколку стотици илјади евра биле доделени на фирми на луѓе во власт или блиски со нив. Потоа беше побарано сите да достават изјави дека не постои конфликт на интерес, а четири компании наведоа дека во дел од собственичката или управувачката структура имаат поврзаност актуелни или поранешни функционери.